Ми претставува особена чест денеска што во името на владата, заедно со моите колеги од владата, имав чест да оддадам почит на борците и на сите учесници во празникот 11 октомври, во кој што претставува еден од најсветлите датуми на македонската историја. Тоа е датум кој што претставува непокор на македонскиот народ, кој што е символ на револуционерната борба на македонскиот народ за своја држава и за просперитет. Денеска сме исправени повторно пред слични моменти, кога доколку во 41 година, 11 октомври, бил датум на борба против фашизмот, денеска имаме нови предизвици како македонска држава, а предизвиците се да се биде член на НАТО и на Европска Унија, каде што се нуди стабилност и безбедност за нашиот народ. Сакам уште еднаш да потенцирам дека македонскиот народ секогаш бил на правата страна на историјата, македонскиот народ секогаш бил и знаел да препознае кој е просперитетот. Се надевам дека и во овие судбоносни моменти на Република Македонија ќе го направиме истото и ќе тргнеме по правиот пат.